Речиси 50% од студентите по медицина кои студираат во земјава не сакаат да останат во Македонија по завршувањето на студиите, а дури 60,6% не сакаат да работат во Македонија, покажа истражувањето спроведено од меѓународниот проект на Хелт Купер меѓу студентите на Медицински факултет во Скопје, кои се запишани во прва година од новите студии. Со дефицит на лекари веќе се соочува Струмица. Еден од главните проблеми на нашата стара струмичка општина, на Здравен дом посебно, е недостатокот на доктори. Значи, ги немаме веќе и во итната медицинска помош доволен број, ги немаме во Ново Село, не можевме да ја формираме итната ради недостаток на доктори, друг персонал има. Тоа се одразува и на овие амбуланти, не се јава, нема доктор, едноставно ги нема. Сака да кажете дека сме дефицитарни? Дефицитарно, дефицитарно со општи лекари. Да. Се чини дека најзагрижувачки податоци ова истражување открива во интерес на студентите да ја напуштат државата по завршувањето на нивните студии. Одделни две прашања ја обработуваат темата за развој на идната кариера на студентите. На прашањето дали би сакале да останат во Македонија по завршувањето на студиите, речиси половина, 47,7% од сите студенти изјавиле дека сакаат да се одселат. На второто прашање, доколку може да одберете каде би сакале да работите по завршувањето на студиите, загрижувачки, 60,6% изјавиле дека не сакаат да се одселат од Македонија, посочуваат од Хелт Купер.